Едукација на младите за преточување на нивните идеи во бизнис планови и финансиска поддршка за отпочнување свои бизниси. Ова е пораката што ја упатија младите од Струмичко-Радовишкиот регион кои изминативе месеци со поддршка на Здружението Инвентивност работеа на бизнис идеи од креативната индустрија со свои врсници од соседна Бугарија. Дефинитивно поддршка, да, мислам и до сега беше, гледам, во таа насока оди сега и новата влада, значи да се поддржуваат и уште поинтензивно младите со нивните бизнис идеи, заради тоа што стартот е многу, многу важен за да успее еден бизнис. Младите во реализацијата на прекограничниот проект Претприемачка средина за креативна младина иницираа повеќе бизнис идеи. Бугарија, како членка на Европската Унија, за најиздржаните и најперспективните одобрува дури и по 200.000 евра. Имат многу добри идеи. Имаат многу добри идеи, дури и ние ќе аплицираме за некои од нив. Јас сум сигурен дека два до три проекти од нив ќе бидат одобрени и ќе се финансираат. Во секој момент се очекува да биде отворен повик и тој ќе биде за финансирање до 200.000 евра за младите луѓе до 29 години со цел да развиваат сопствени бизниси. Млади хора до 29 години, собствени бизнеси. Младите од Македонија тврдат дека нивна едукација е потребна. На тој начин стекнуваат искуство и врски како да успее во почетниот бизнис. Сето стекнано искуство, секој различно го гледа. Праксата е исто многу битен дел. На мене исто најмногу што ми се допаѓа е дека после оваа работилница ние сите ќе останеме у контакт и ќе можеме сите идеи на различен начин да ги спроведеме и да се консултираме. Здружението Инвентивност од Радовиш заедно со Фондацијата Оптимист од Бугарија реализираа проект финансиран од Европската Унија од програмата за прекогранична соработка со цел да се задржат младите и да се стопира миграцијата преку отварање на нивни бизниси во сопствените општини.